Полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Радовиш го лишиле од слобода 37-годишниот АП од село Дамјан. Тој бил баран по централна потерница врз основа на наредба од казнено по правата установа затвор Куманово поради бегство од установата. АП бил осуден на казна затвор од 8 години и 2 месеци, а имал за доиздржување 10 месеци од казната.